cijela Čina ekspertno drugi cijela banane što je vrlo proaktno. Kolektorski sistem, može li da reći malce jedna kratka istorija za kolektorski sistem? Izredan je u 87. počeo da funkcionira, za koliko beše projektiran, što beše projektiran i koga počeo da nastanova prvite problemi? Da, togašnjete opštini i realno republikata, u nivo na Federativna republika, na bivša Jugoslavija, napravi jedan projekt, so jedna tehnologija na aerobno pročistuje jedno otpadnete vode u ovaj region, kao bi se za celi namer da se zaštiti Ohridsko jezero od otpadnete vode, bo gradu Ohrid i bo gradu Struga. I projekt beše izgraden na toj period, 87. stapilo sila 88. bleze u funkcija realno, i od togaš do 99. godina je izvršuvaše uslugite spored projektot i planiranato. Znači se dadova pozitivni rezultati, koliko je brežete na Ohridsko jezero se zaštiti optimalno i do nekoj stepen kvalitetno od otpadnete vodi. Realno, međutom, 99. godina nastana to što nastana, se spoja работните единици, поточно предпријатијата тогашни водовод Охрид, водово Струга и Охридско езеро, покриваше Охрид и Струга со колекторскиот систем. Од тогаш, иако предпријатијата Охридско езеро што беше проектирано, организирано, реално и планирано за заштита на Охридското езеро, влезе со, партиципираше со средства и со опрема во ова денешна проаква и реално не повеќе од неколку години дојде до некој си застој од функционирањето само поради застој на инвестиции. Меѓутоа, 2004-2005 се проектира еден проект кој за Струга делумно и целосно беше грант, а за Охрид кредит. Меѓутоа, проаква снесуваше таква одговорност и реално преку 10 милиони евра. Тој проект не се доврши до крај. Тоа беше со германски фондации пари, поточно од германска влада. Проектот беше со добро намерно делумно за колекторот и неколку проекти за врсна вдувај на Охрид и Струга. Тие проекти се завршија неквалитетно, не се примопредавани цед ден до денес. Тоа значи дека тој проект ја врати проаква неколку години назад. Реално тука жртва, предпоставувам, по моје мислење, е Охридското езеро, поради нефункционирањето на системот за одведување и прочистување на отпадни води. Затоа што граѓаните плаќат, партиципират, дават одредена сума пари за кубик на вода и сигурно системот не може да се одржува со тие пари, тоа е познато. Меѓутоа со одредени проекти, финансии и донации, системот може да се стабилизира. Како што беше случај со швајцарска влада, кога донираше милион франци, каде што се оспособија сите пумпи, речи си, сите пумпни станици со мотор, редуктор и така натаму, и тоа функционираше перманентно без никаков проблем. Реално, ден денес кај се тие. Меѓутоа, помина не помалку од 5 години од таа донација, тие барат одржување, тие електромотори, тие машини, изгледа тоа не се постигнува како што треба, не се успева финансиски да се одржува двете општини, или од проаква, реално. Меѓутоа, се подигна една идеја 2010-2011 година, да беше наш заеднички проект во проаква, да може да се направи инспекција, увид на состојбата која е сегашна. И со помош на јапонската влада се постигна договор да може да се испитат целиот систем на примарниот и секундарниот. Со тоа се постигна многу квалитетен идеен проект и се изнајдува речиси сите болни точки на системот. И на примарниот и на секундарниот во двата града Охрид и Струга. Со тоа се поделено едно тело работно меѓу институциите, значи тоа беше многу интересно и дојде до проект. Проектот се аплицираше по преку или со ИПА фондовите, од тогаш немам доволни информации. Знам дека се прекинати тие фондови за овој проект. И ситуацијата е ова како што е денеска во застој, но со реализација на првата, втората и третата фаза, проектирана од 87-ма, системот ќе функционираше ден денеска беспрекорно и немаше да има проблем. Со овој проект се предвиде такво нешто, да може да се комплетира втората фаза, проширување, за да може да ги собери и да ги прифати минимум 200.000 жители
еквивалентни жители во Охрид и Струга. Сега за сега работи за 120.000 по проектот, иако преоптеретен со разни води, подземни, артерски и така натаму, колекторот не има потреба повеќе 2-3 дена да врне, па да се подигне подземните води, тој да стане и да се поплави и да не функционира, него чисто да стои. Тоа е за жал, тоа се влива во Охридско езеро делумно и најповеќе во реката Дрим. Тоа е околу 30 до 40% функционалноста на пресвидесна станица на тие води. Значи не повеќе од 500 до 700 литри во секунда да прифаќа во моментов, да само работат биолошките базени или системот за прочистување. Тоа е недоволно, затоа што 70% се преливаат во езеро и во реката Цандри. Значи колекторот функционален е само 30%. Денеска системот тоа функционира. Системот за прочистување зборам. Системот за одведување тоа функционира 100% над можноста, меѓутоа нема непроектиран да прифаќа толку води. И тие води сигурно не се помогува во текот на годината, најмалку 100 дена во текот на годината. Врнежливи, нивото на езерото и таа и така влијаат многу фактори да може да поремети работењето на колекторот. Само што вие верите дека колекторски систем моментално е мртов на некој начин? Мртов не би рекол целиот систем, не само еден дел, пумна станица и така на целиот систем. Иако денеска работат безпрекорно 24 сата пумните станици, но не успева да влечат тие води кои што ми доаѓаат. Пречистената станица не работи и не функционира за комплет за тие води, него за една количина, која реков преска. Тоа значи по мене, чим не е способен 100% да прифаќа, тоа значи не функционален. И само кратко, решение кое би било? Решение е спроведување на сите тие препораки од меѓународна заедница и проекти и планирани фондови или пак конференции донаторски кои се планира преку Јапонската влада и Швајцарската влада и така натаму, да може да се инсистира и па фондовите да се вратат барем на овој дел и да се докомплетира со менеджирање меѓународни институции и сигурно најквалитетното решение би било безболно за да немаме вакви проблеми за идните генерации. Колекторскиот систем треба да се самостои. А тоа значи да се врати во првобитна состојба и тоа партиципација може да биде државни, локално ниво, заедно акционери и така да има секакви можности. Затоа што докажано дека самостојно функционирало и функционира подобро. Доволни му се парите за одржување од наплатата на граѓаните. За инвестиции треба да се мислат основачите, акционерите. И тоа е најдоброто решение. Добре. А кажем само, колко е должината на целиот колекторски систем? Тоа е 24 км, 27, дури 32 стана сега со неколку краци нови што се направи. Ама во одреден дел ви нема, радолжба нема колектор? Не функционира, нема тој дел, точно така, и калишта не функционира. И тоа е, ништо е, хотелите работа сега безпрекорно, загадувате зверата, тоа е нормално.